Во тек е пријавувањето за кофинансирање за нова земјоделска механизација. Сите заинтересирани земјоделци можат да се пријават најдоцна до 20 февруари. Од оваа година аплицирањето ќе биде само по електронски пат, но постапката е максимално поедноставена, а потребните документи се сведени на минимум. Спроведувањето на мерките за директни плаќања по површина се врши врз основа на барања кои по електронски пат се поднесуваат до подрачната единица од Министерството за земјоделство, каде што се наоѓа земјоделското стопанство. Од ова година, значи, како што е предвидено во одредени рокови за одредена култура, се примат барателите или земјоделците да си ги коригираат првен или ажурираат податоците во системот и после да си пријават што е планирано како производни капацитети во подрачната единица во Министерството. Од Агенцијата за поттикнување на развојот во земјоделството велат дека наскоро земјоделците ќе имаат можности за електронско ажурирање на податоците во регистарот. Сите тие податоци одат по електронски пат и мислам дека новитет може би од ова година ќе види кога ќе самиот систем има можност по електронски пат во догледно време и самите земјоделци да имат можност да се ги внесуваат податоците. Значи, тоа е еден, како да речем, далекосежен напредок во земјоделството кој мислам дека само ќе ги олесни работите во процедурите за поднесување на барања за земјоделците. За оние земјоделци, особено повозрастните кои не се во можност да аплицираат електронски, можат да се обратат во најблиската канцеларија на Агенцијата за поддршка на развојот на земјоделството.